Е, сега ќе пробам да ви објаснам накратко што се случуваше со Визер и промената на календарот и откажувањето на билетите за Скопје. Бидејќи многу македонци имаа купено карта на релација Скопје, Малта, Малта, Скопје и беше паника. Што всушност се случи? Нема место воопшто за паника. Но во меѓувреме на социјалните мрежи слушам и читам и гледам еден тон, морам да кажам, глупави прашања, кои што имаат уште поглупави одговори, наместо луѓето да се јават или во компанијата, или да прашат некој што знае, бидејќи ниту има место за паника, а ниту пак понатаму треба да ве фаќа паника, бидејќи тоа е нормална процедура скоро за секогаш кога има некаде вакви компанији и кога станува збор за промена календарот. Значи, одиме по ред. На преминот, он есенско-зимската зона во пролетно-летната секогаш се менува календарот и најчесто летовите тогаш се менуваат. Сега веќе во летната сезона ќе има Малта Скопје 4 лета. Понеделник, среда, петок и недела. И што подразбира? Сите што има купено по стариот календар за таа зона, едноставно Визер пред неколку дена ги блокираше летовите и не беше возможно пребукирање. Но важно е никогаш да не ве фаќа паника, бидејќи купените билети за авионските летови никогаш, ама буквално никогаш, не може да ви исчезна. Не може или да не ви бидат вратени парите на вашата картичка или на вашиот акаунт, или да ви бидат пребукирани. Но и тука има две финти, што најчесто се случува. Првата е, ако, кога ќе ве фати паника, тоа и се случи кај многу луѓе, веднаш, вратиме ги парите, мислејќи дека ќе ги изгубат летовите. Погрешно. А зошто погрешно? Затоа што, ако ви ги вратат парите, ви ги враќаат парите кои што сте ги употребиле за купување на првите билети. Вие, затоа велам не треба паника, чекате, не сакате да ви ги вратат парите, ни на акаунт, ни на картичка, тогаш компанијата не може да ви исчезне карта. Мора да ви го пребукира летот по истата цена која што сте ја купиле карта. Нема дополнување на пари за нова карта. Конкретно, сте купиле лет за предходната, по предходниот распоред за 11 април, се случува нов календар, велат нема веќе летови, не ви ги враќаат парите, не брзате никаде. За ден, два, три, компанијата сама ќе ви го пребукира летот за првиот нов следен кога има место. Значи, или за 12, или за 15, или за кога и да е таму календарот. Но не доплаќате. А ако сами посакате да ви ги вратат парите на акаунт или на картичка, вие би купиле, нели, повторно сега по новиот календар, но по новата цена. Ако сте ја купиле билетот, се го купиле за 20 евра предходно, по предходниот календар, е, сега е 300 евра истиот билет, да, ќе си ги платите 300 евра, бидејќи сте рекле, вратете ми ги парите, е, се сакате нова карта, нова карта. Но ако сте чекале, без да ве фати паника, да ви го пребукира компанијата задолжително, значи, облигаторно е тоа, по секоја цена, по нивниот нов распоред, тогаш не плаќате ништо. Не плаќате билет од 300 евра по новата цена. Не, туку само ви го менува датумот и добивате известување на мејл. Е, сега, тие што чека, веројатно денеска, веќе го видоа мејлот дека им се пребукирани летовите за ден предходно, за ден потоа, за некој трет ден. И тогаш ви може да кажете, не, не сакам да ми го пребукирате за тој, ќе си купам карта од 300 евра сега, не ми одговара и така натаму. Но не чекајте, нека не ве фаќа паника, не поставувајте глупи прашања по групите да ви одговараат луѓе кои што па ништо не разбираат и само така се лупета, се треска и после доаѓа до хаос. Едни ги откажа летовите, готово, луѓе нема летови, други на друга страна, трети одговори. Значи, тоа е стандардно. Или прашајте луѓе што патуваат често, што ја знаат оваа процедура, што ги знаат овие проблематики да ви помогнат. Не било кој. А најлесно е, имате доле телефон, ало, ке се јавите. А во првите 2-3 дена, вие и да сакавте да букирате, да пребукирате сами, кога и ќе кликнете сакам да си го пребукирам бесплатно летот,
беше ерор апликацијата. И тоа е стандардна процедура. За да не се настане хаос, зашто сите ке знаат во компанијата што може да се случи, го блокираат системот, не може никој да пребукира, туку компанијата го пребукира летот и потоа ви испраќа мејл. Затоа, памтете го ова. И за следната промена на календарот што ќе се случи некаде во октомври, пак исто ќе биде. И за следната после тоа во 2025 година кога ќе дојде март, пак исто ќе биде. И секогаш исто ќе биде кога преку Визер ќе си купите билет за Скопје или Малта или обратно, ако го купите од една зона за друга зона, да не ме фаќа паника. Знаете тоа ова како процедура. Ајде чао, се гледам утре со новата тема. Friday 8 p.m. New podcast.